Добар ден на сите. Најпрво да изразам голема благодарност до организаторите на овој настан, начело со деканот на Економски факултет професор доктор Оливера Трајковска Ѓургиевска, понатаму со продеканот за настава професор доктор Емилија Митева Кацарски, како и до главниот координатор и реализатор на овој настан, доцент доктор Златко Бежовски. Накратко да се представам, како што ме представи и колешката Моника, јас сум Виктор Атанасовски, вработен во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов од Кочани, професор по група економски предмети во Средното училиште. Пред да започнам со елаборирање на мојата тема, која што е од овој циклус, од овој серијал на предавања за Биди предприемач, сакам да изразам голема благодарност до целиот факултет, универзитет во целост, каде што јас бев дел, го завршив моето високо образование, студирав на прв и втор циклус на студии, имав можност да учам од најдобрите, каде што професорите оставија длабоки траги во мојата понатамошна кариера и се надевам дека ќе имам уште понатаму длабоки траги во иднината во која што би чекорил. Да не одземам многу време во моето представување, во интерес на времето ќе продолжиме со конкретната тема која што имам на разработка. Мојата денешна презентација е наменета за одржливиот развој и предприемништвото како едно финализирање на сите овие серијали на предавања за самото предприемништво. Во основа, на кратко ќе зборуваме за неколку поглавја кои што се офатени во овој мој серијал на предавања. Ќе се задржиме на одржливиот развој, понатаму ќе позборуваме за одржливото предприемништво како нераздвојна компонента со одржливиот развој на самото човештво, на самата планета. Ќе разграничиме некои карактеристики помеѓу одржливото предприемништво и општествената одговорност, како и споредбена паралела помеѓу одржливото предприемништво и социјалното предприемништво, за да на крај веќе ги погледнеме некои успешни глобални одржливи иновации и награди кои што ги има добиено наши предприемачи, односно во делот на социјалното предприемништво. Овде инспиративно за така да кажеме за мотивација имам наведено две изреки од Адам Озбран и Питер Дракер, каде што Адам вели «Највредното нешто што може да го направите е да сгрешите, всушност не може ништо да научите од совршенство, како што и старите велат, кој што работи тај прави грешки, нормално е дека тај што не работи нема да прави грешка. Исто и кај предприемачите, тие што работат и што преземаат ризик, нормално дека ќе бидат соодветно наградени, па некогаш и нема да бидат наградени, но тај што нема да презема ризик и не влегува во некој потпат, нема ни да очекува дека ќе има некакви резултати. И следната поговорка ја дава Питер Дракер, кој што вели дека предприемништвото не е ниту наука, ниту уметност, тоа е пракса. Всушност и во претходниот серијал на предавања зборувавме каде што предприемачот е личност кој што не се раѓа, всушност тој се учи низ текот на самото време. Општо за одржливиот развој кога зборуваме, знаеме светот во кој што ние живееме денес постојано се менува, се случуваат длабоки промени, неизвестност која што е присутна како никогаш досега. Се случуваат одредени финансиски кризи, политички кризи, недостаток на ресурси, пораст на нивото на цените на светските пазари, имаме овде глобално затоплување, сите овие индикатори представуваат основа за понатамошен економски и општествен развој. Се повеќе компании стануваат свесни дека за одржливоста да ја применуваат во своето работење, односно дека тоа е единствената компонента на конкурентска одржливост на долг рок, како одржување на самото предпријатие, така и одржување на природата, планетата во која што ние, човештвото, екзистираме. Идејата на екообществената пазарна економија е всушност да се најде некој баланс помеѓу економските, обществените и еколошките придобивки, всушност без да се загрозат некои, да кажеме, природни ресурси, природата, животниот свет, растителниот свет и така натаму. Одржливоста како концепт за прв пат се појавува некаде во 80-тите години, каде што Обединетите нации ја подставуваат на тема со наслов заедничка, наша заедничка идеја и за развој на животната средина, за да понатаму една декада подоцна, во 1982 година на Советот на Обединетите нации се донесе така наречената платформа за заштита на животната средина, која што е одржена, како што кажа, во 1992 година во Рио де Жанеиро во
Бразил. Ние денес на одржливоста гледаме како концепт на некое обштествено, економско, еколошко движење, кое што ги тера луѓето, нас поединците, самите правни субјекти, државите воопшто да размислуваат како ги користат сегашните ресурси без да ја загрозат екзистенцијата на идните генерации, да ги задоволуваат своите потреби како што ние ги задоволуваме сегашните наши потреби. Како надоврзување на сето ова за одржлив развој, овде ќе го поставам прашањето како може човекот да ја продолжи својата цивилизација на земјата без да ја уништи природата во која што тој живее и да твори. Секако дека овде како одговор на ова прашање, чисто ќе дадам една изрека која што ја вели Шумпетар. Тој вели дека на човештвото најголема опасност не му се заканува од неговите грешки, туку од неговите успеси. Што би значило тоа во превод? Дека сите ние, како поединци, како физички лица, како и правните лица, бизнес субјектите и државите постојано трагаат потрупање на материјално богатство, создавање на финансиско богатство и така натаму, државите меѓу себе се надпреваруваат која е побогата од друга држава, се споредуваат меѓу себе колку е нивниот национален доход и така натаму, притоа не водејќи грижа за зачувување на природата, зачувување на нашата планета, која што главен предизвик на човештвото на 21. век. Одговорот на ова прашање, како можеме и ние да продолжиме својата цивилизација на земјата без да ја уништиме природата, е единствено во одржливиот развој. Што би значило одржливиот развој? Одржливиот развој може да го сватиме како некоја нова, нов концепт, нова парадигма во кој што сите ние, луѓето, бизнисите и државите ќе водат интерес за правилно искористување на ресурсите, но при тоа да не ги загрозат потребите на идните генерации, да ги задоволуваат потребите како што ние денес ги задоволуваме, така и тие во идина да имаат можност и пристап да ги задоволуваат своите потреби. Погледнато назад во историјата, ќе сватиме дека одлуките кои ги донесувале нашите предци во однос како ќе обработуваат почвата, влијат на тоа денес како ние ја обработуваме почвата. Одлуките кои што денес ние ги донесуваме, нашите влади ги донесуваат, економските политики ќе влијат на одлуките, ќе влијат на понатамошните случувања кои што ќе ги имаат всушност нашите идни генерации, односно нашите деца. Обединетите нации имаат поставено три столбови на одржливост, во кои што се залагаат сите да ги применуваат. Овде, кога велам сите ги применуваат, ги применуваат поединците, ги применуваат бизнес компаниите и воопшто сите држави. Трите столбови кои што ги предлагаат Обединетите нации за одржливоста се всушност економска, еколошка и обштествена одржливост. Првиот столб, еколошка одржливост. Еколошката одржливост се залага на концептот за исполнување на две точки, односно зачувување на ресурсите во опружувањето и биодиверзитетот, што значи да имаме еднаков пристап за здрава вода на пиење за сегашните и за идните генерации, како и подобрување на квалитетот на живот кај повеќе сиромашни луѓе. Тоа е првиот столб, првата цел кој што го имаат поставено Обединетите нации. Понатаму, втората цел е економската одржливост. Која економска одржливост се согледа на националните економии, на државите да произведуваат производи согласно нивниот одржлив економски развој. При тоа, ова економска одржливост опфаќа два клучни концепти. Првиот концепт се фокусира на потребите на сиромашните во светот, во кој што треба да им се даде приоритет. И вториот концепт, кој што го опфаќа економската одржливост, е одговорно користење на природните ресурси. Следниот, односно третиот столб и последен столб, кој што го имаат поставено Обединетите нации за одржливост, се однесува на подобрување на животот на што е поголем број, на што поголем број на луѓе на планетата Земја, преку обезбедување на пристап до здравствена заштита, пристап до образование, понатаму правична распределба, понатаму полова еднаквост, привработување и така натаму. Овде се дадени 17 на овој стај се дадени 17 главни цели кои што ги имаат поставено Обединетите нации и кои што ги имаат подпишено сите 193 земји членки кои што членуваат во Обединетите нации, и при тоа овие цели се залагаат за тоа да сите држави ги имплементираат што побрзо и за да се зачува планетата која што ние денес ја имаме.
Првата цел по кој што ја застапуваат и ја предлагаат сите овие земји членки и ја имаат подпишано е на свет без сиромаштија. Понатаму втората главна цел која што ја имаат поставено е свет без глад. Понатаму имаме здравствена заштита, понатаму еднаков пристап до образование, достапност, инфраструктура, просперитет и така натаму, да не ги набројувам овие сите цели кои што ги имаат поставено Обединените нации, кои се важни цели по кои што треба да чекори секоја национална економија и да ги спроведува на своето локално ниво на действување. Како нераскинлив дел поврзан со одржливиот развој се појавува концептот на одржливо предприемништво, кој што зазема примени и почнува масовно да се употребува од страна на компаниите, што всушност би значило одржливото предприемништво. Може да кажеме дека одржливото предприемништво е промена на досегашната парадигма на гледање или на водење на бизнисот, во кој што бизнисот создава обштествени и еколошки придобивки за луѓето и природата, но при тоа води сметка и за создавање на вредности за самиот бизнис. Се вели дека одржливото предприемништво ги пресретнува деловните интереси на самиот собственик, на самиот бизнис, но при тоа водејќи сметка и за природата, за еколошките и обществените случувања кои што се случуваат во самата околина. Овде Питер Дракер ја има стадено главната дефиниција за одржливо предприемништво која започнува да употребува Питер Дракер на почеток, кој што вели дека компаниите, доколку сакаат да бидат одржливо предприемнички, треба да ги променат своите производи и услуги, да бидат одржливи производи, услуги, процеси и така натаму, или да всушност креираат нови производи и услуги кои што ќе бидат одржливи, само на таков начин ќе се обезбеди екзистенција на нивниот бизнис и ќе се создаде правилно функционирање екзистенција на планетата Земја во која всушност ние функционираме и делуваме. Овде имам дадено некој во следниот слайд некои споредбени паралели паралела помеѓу одржливото предприемништво и општествената одговорност. Темелната разлика помеѓу одржливото предприемништво и општествената одговорност е тоа што всушност општествената одговорност се применува кај најголем број компании кои што се големи компании, компании во размер над 500 вработени, кои што имаат доволно приходи да инвестираат во локалната заедница, за разлика од одржливото предприемништво, каде може да го применуваат и најмалите компании, на тој начин да се диференцираат и да се издуваат помеѓу самите конкуренти. Повеќе компании кои што се залагаат за применување на овој концепт на одржливо предприемништво, всушност го имаат само така на лист хартија, а не го спроведуваат во реалност, но при тоа треба да се спроведува во реалност, бидејќи е многу важно и час поскоро треба да се применува доколку сакаме правилно да екзистираме и да оставиме правилна иднина на нашите идни генерации. Овде исто така имам дадено некои споредбени карактеристики помеѓу одржливото предприемништво и социјалното предприемништво. Главните карактеристики помеѓу одржливото предприемништво и социјалното предприемништво ги дават Вебер, Портер и Кремер, кои што Вебер ги наведува главните карактеристики на социјалното предприемништво, во кој што Вебер вели дека главната карактеристика на социјалното предприемништво е всушност создавање на обштествена социјална вредност. Социјалните предприемачи се концентрирани на изноѓање на решенија за кои тие дека чувствуваат потреба за да се реши тој проблем. За разлика, Портер и Кремер ги наведуваат клучните разлики помеѓу одржливото предприемништво и одржливото предприемништво и социјалното предприемништво, во кој што тие вела дека одржливото предприемништво се концентрира на креирање на бизниси и обштествена вредност за заедницата, при тоа компаниите водат сметка за самите бизнес интереси, но при тоа водат сметка и за околината и за обштеството во кој што тие делуваат. Кога ќе ги споиме овие два концепти на одржливо предприемништво и на обштествена одговорност кои што ги применуваат компаниите, може да видиме дека ќе се наоѓат повеќе заеднички карактеристики кои што ги имаат, а при тоа самите компании ги применуваат, односно повеќе области на делување. Првата област на делување која што имаат обществената одговорност и одржливото предприемништво во секоја компанија е односот со вработените. Како компаниите ќе бидат, да кажеме, обществено одржливи или ќе имаат одржливо предприемништво преку односите со вработените. На тој начин што тие ќе им дават
да кажеме, фер плата во однос на нивното сработено, ќе ги мотивираат да ги извршуваат нивните работни задачи, ќе добиваат награди според сработеното, ќе добиваат обуки и така натаму, сето тоа што позитивно ќе влијае вработените да се чувствуваат добро, а притоа самата компанија ќе обезбеди одржливост, со што вработените ќе се чувствуваат удобно во самата компанија, нема да ја напуштаат и повеќе ќе се залагаат да ги извршуваат работните задачи во самата компанија. Ете, ова е првата област на делување во кој што една компанија ќе кажеме дека го применува концептот на одржливо предприемништво. Втората компонента или втората област на делување е етичкото управување. Секој бизнис треба да се води од етичкото управување, односно согласно законските норми и регулативи, затоа секоја држава, секој законодавство има предвидено регулативи, закони во кои што треба да се почитува. Доколку не се почитуваат, ќе стане некое безредие, секој ќе прави како што сака. Е затоа се вели дека бизнисите треба да имаат етичко управување и во таа насока да ги почитуваат етичките принципи и кодекси и на тој начин ќе имаат добар углед во самата заедница и на тој начин ќе стекнуваат повеќе углед кај своите вработени, кај своите добавувачи, кај своите купувачи, кај сите стейхолдери кои што се од интерес за самата компанија. Понатаму, третата цел или третата област на оделување е односи на пазарот, исто така многу важно. Ова офаќа всушност како компанијата се однесува со своите стейхолдери на пазарот, најчесто со купувачите, добавувачите и конкурентите, треба да имаме фер односи спрема сите стейхолдери, да се однесуваме фер спрема сите. Кога зборуваме фер, зборуваме за купувачите, да креираме здрави производи, да ја укажуваме на некои недостатоци на купувачите, да бидеме секогаш расположливи кон нив. Понатаму, со втората засегната страна, односно со добавувачите, да ги почитуваме нивните рокови на испорака, да договараме правилни начини на испорака, да имаме јавни тендери и аукции, и да имаме обзир кон сите и спрема конкуренцијата, односно да имаме фер политика спрема нашите конкуренти. Следната област на делување кој што ја применуваат компаниите за одржливо предприемништво е животната средина, односно ова се огледа во тоа што компаниите да креираат производи и услуги кои што нема да загадуваат животната околина, нивната амбалажа или рециклирачки материјали кои што ги имаат, да ги отстапуваат на некои компании кои што се занимаваат со тоа, за тоа што ќе се остави просто на некои социјални предприемачи да влезат во тој бизнис, а при тоа ќе имаат индиректен ефект со тоа што ќе се промовира самата компанија, да не го загадуваат воздухот, да имаме чист воздух, да не ја загадуваат почвата, да не ги загадуваат водите и така натаму. Следната област на делување е вложување во заедницата. Односно, компаниите преку вложување во заедницата оставаат добар углед во самата заедница на делување. Ние знаеме и дека повеќе компании преку така наречената обштествена одговорност оставаат добар углед и ќе кажеме, еве, оваа компанија донираше во одредена болница, оваа компанија донираше во одредено училиште за набавка на некоја опрема, донираше за изградба на некој парк и така натаму, со тоа што позитивно влија и создава углед кај самата јавност. Ете, ова накратко беше за обществената одговорност и за одржливото предприемништво кое што јас имав да го елаборирам и да го соопштам пред вас. Гледав да бидам краток во интерес на времето и во интерес на сите ученици. Се надевам дека уживавте во презентацијата. Доколку има прашања, слободно може да поставите. Може, повелете, професорке. Позитивни импреси, прекрасна презентација и особено ни е драго што имавме студент со таков успех на студирање и што се определил да го пренесува знаењето кое што го стекнал кај нас, да го пренесува на помладите генерации. Да, чувството е повеќе на моја страна што имав можност да учам од вас најдобрите и да ми бидете мотивација, водилка која што ќе ме воде из мојата понатамошна кариера. И уште еднаш, еве, голема благодарност до целиот тим на Економски факултет и на универзитетот во целост. Горд сум што бев дел од вакви прекрасни луѓе, од вакви прекрасни професори во кои што можев да научам. Еве, ова е порака до идните генерации, до идните средношколци, дека има можност и простор и овде да се учи на Економски факултет во Штип, да се надградува и да се исполнуваат своите соништа.